Светски познатиот научник Мартин Бернал со факти и докази за постоењето на македонската култура и нејзината автентичност. Во неговиот истражувачки труд наречен Црна Атена, Грција е представена во вистинското светло низ историјата. Јужниот сосед има преземено различни елементи од други култури уште од древниот период, вели Бернал. Clearly, Macedonia has culture. You can see it everywhere. And it has a great history, which I wasn't fully aware of before I came. And Greek culture itself borrowed a great number of aspects, and including philosophy and mathematics and things like that from ancient Egypt or from Syria. Книгата Црна Атена е напишана уште пред 20 години и се состои од три дела изработени според археолошки истражувања и артефакти. Го објаснува мешањето на културите и преземањето навики и обичаи едни од други. Ова дело предизвикало светски дискусии кај врвните научници. Но дали Црна Атена ќе и помогне на Македонија да ги реши проблемите со Грција? Според доцент Земон е тежок процес. Нема да се реши ништо со книгата, меѓутоа, во секој случај отвора нови хоризонти, отвора нови пристапи научни и се разбира дека дава уште поголеми аргументи за развој на научната мисла, на вистинската научна мисла. Ова дело е голем дострел во науката и археологијата. Според Црна Атена, никој нема право да присвои историски период ниту култура, затоа што тие му припаѓаат на сите народи во светот.